Уф, какво видео за снимање. Не знам стварно што да кажам. Сам сега, за мене не е краток период, али за вас можда е краток период, пошто ме знаете само 2 месеци на YouTube-ов. За мене е многу подолг период, али стварно исто така брз. Не знам, после толку макотрпно работење, толку настани организирање, вие сега не знам кој знае, знае кој не. Ќе дознае, исто така се бавам со организирање на настани, турнири, после толку години вредно работење, успеав да си ја купам мојата нова кола. Така да не викам дека YouTube-от нема влијание за тоа. Искрено, за само 2 месеци снимање, успеав да си купам кола која што не верувам дека има никој во Скопје. Ко прво е ваква златна жолтеникава боја која што сум облечен сега малце побледа, али во главном таа боја, затоа што и самата жолта златна боја мене ми е омилена боја. Не знам, едноставно таа ми е кола со ништата и успеав на колку имам, 19 години да си ја купам. Стварно сум ви преблагодарен, ете, општо да не сте вие и самите настани, да не сте вие, да не доаѓате, нема да е ова возможно и нема да е ова остварливо, така да стварно фала ви многу што успеав да си ја купам колата што ја сакам да ја возам и што мислам дека е веќе модел кој што не се произведува, искрено, затоа што немам видено, стварно немам видено друга кола и мислам дека е единствена и едвај, едвај ја најдов. Не сум прв сопственик, моментално сега сум сопственик, затоа ја прогласувам како моја нова кола. Така да не знам стварно што повеќе да ви кажам. Еве вака, денеска начекавме убав ден да го снимиме ова видео. Ете, едноставно оваа кола ми беше сон од дете да ја возам. Омилена боја, омилен бренд. Не знам, ми рекоа дека све има поминато оваа кола, дека е толку издржлива, толку моќна, едноставно единствена во градот. Така да, дечки, дали сте спремни да ви ја покажам мојата нова? Non stop сум high, на женски давам добар vibe. Non stop во Nike. Влегуваме во оваа игра како Тајсон Мајк. Види ја, еј! Абе, ваква кај ќе најдете вие? Еден ако ја најде, нека ми пише порака, нека ми прати. Ако има некој ваква кола, еј. Сега намерно не ја исправме, за тоа да го видите вие во ова видео. И имам колата што ја сакам, значи, омилена боја, омилен бренд. Претходниот сопственик ми рече дека многу женски се возеле оваа кола, така да не ви требаат Мерцедеси, БМВ-ња за да ќарите некоја женска. И да имате најјака кола во градот. Non stop сум high, на женски давам добар vibe. Да видиме како иде ова ауто. Значи идеме цап вака, рикверс сега бацкоти. Опа, мењач најдобар. Види, види. Идеме, втора. Леле, леле. Опа. Абе, тоа е тоа, квалитет. Dream car имаме, најдобрата Toyota Yaris Verso. Сите мераци ми ги исполнува. Искрено, еве, покрај сите скапи коли кои што се возат, еден кажете ми во градот кој има оваа кола, а која видео собери 1000 лајкови на giveaway ја дава. Може, Максим? Така да, имаме оваа ѕверка тука. Опа! Ајде, добар ден, добар ден. Значи, Toyota Yaris Verso, види, 2000-то годиште, о, види ова кожа, сними, сними да видиш. Значи, ништо нема оштетување, ништо нема пукнато. Значи, тоа е едноставно квалитет кој што ни Mercedes, ни Audi, ни BMW, никој, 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 никој не го поседува. Ептен функционална, широка, да видите позади каква е, види колку е широко, значи, што сакате, какви сакате магии можете позади да правите во оваа преубава кола, преубав автомобил. Али оваа кола едноставно не ја продам затоа што е незаменлива и само што ја земав. Идеме сега да испереме колава, тоа што вака ни една женска нема да качиме у колава. Да не се секирате. Официјален сопственик Бацкови. Да се знае чива е колата. Ај, влагај кола, идеме да испереме. Јануари. Значи, моментално се упатуваме према перална, да испереме колава, да заличи на нешто, никој нема да ми се качи у колава се. Имаме најјаката кола во градот. Нестварно. Опа! Па гледате ли како кочи оваа кола, бе? Нема шанси да се удрите. Не дека ја удри пред некој ден. Поиздржлива кола ја немам видено. 2000-то годиште, една мана нема, ИСКР. Во глобала, како модел, вика дека најквалитетен од која постои Toyota. Е, токму ова возило кое што јас денеска го возам и сум успеал да си го купам ради вас. Моментално збориме со диџеј Тошев, ме тражел. Абе, брат, нешто снимав, ќе видиш деновиве. А што ќе правиш? И диџеј Тошев ќе дојде со неговата канта од кола, се шалам, респект на неговата кола, Сеат Леонче, ИСКР, али нема, не е ко мојава. Идеме сега да видиме реакција на диџеј Тошев на мојата нова кола, ми се јави дека бил у Скопје. Така да, ајде да видиме неговата реакција. Еве го братот. Уху! Ао, DJ. Нова компанија со нова кола, а? Брат мој. Ау. Видете, видете, DJ Тошев кај не чека, еј, Попе Компани. Дај малце, дај малце, дај малце. Види го ти ова. Ау. А, брат? Ајде, нека е. Честито, брат. Фала ти, брат, поубава си купи. Честито. Ти се свиѓа? Превише, брат. А? Превише. Реално, брат, ваква кола кај ќе најдеш на друго место? Нема шанса, брат. Колку девојчиња ќе скјариш? Ќе скјариш, ќе скјариш. Да, да, да. Сега ќе дојдеш со нас да испереме? Па може, може. Ајде, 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 ајде. Ајде. Полека, полека. Леле, леле, леле. Доста е, доста е. Кажи газење, а? Газење, газење. Така да, ајде да идеме да испереме колата, да заличи на нешто. И сите што имаат Мерцедес и Панамери. Се упатуваме према пералната и дали ја знаете оваа песна? После? Како Тајсон ма. Па, па, па! Еј! Нон-стоп сум хај. Шива е оваа песна. Влегуваме во ова игра како Значи, видете, оваа кола какво аудио има пред се. Значи, пред Тајсон ма. Мајбах не е рамна. Еј! Не да те долг. Што? Не ми го квари. Еј! Гифтот не е Емпорио Армани. Ра! Еј! Мами. Еј, мами! Се вари. Вари! Еј, еј! Валја излага ово, ја? Да, да, да. Сакум пакум. Сакум пакум, дефинитивно. Ајде, брато. Тешко е да си сам, за иднина имам добар план. Поповиќ ќе биде најдобар тубер. Еј! Да си сам, за иднина имам добар план. Околу мене луѓе без срам се продаваат за грам. Живееме во лошо време, лош свет. Нон-стопове над ко цвет. Гревови ме мачат во доцните часови. Повеќе немам ни во рака фасови. Нон-стоп во нај. Нон-стоп сум хај. Значи, колата наша конечно е испрана, еве ја сија. Завршивме со перење на нашата ѕвездара. Леле, како трга оваа кола! Леле, колку коња? Па, брат, 700 или 800 беше, така нешто. Ја мислам дека 750. Ама со сетеве 801, брат. Леле, со сетеве 820. Ај, од кај бе ти пари за Лакосте качкет? Добро, УJП, интервенирајте. Не, не, не. А од музика има пари? Не, бе, брат, таму за илјадарка пуштам. Затоа ова му е прва и последна песна. За илјадарка и толку. Доста е. За илјадарка пушташ? Да, бе, да, бе. Значи, ако сакате DJ Тошев да ви биде DJ, 500 денари, 500. Не, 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 200 денари и такси. И такси? Да, да, е, па тоа е, 200 денари и такси. Па еве сега да не го рачунат они таксито, па за 500. Сам плати си го. Може така? Е, леле, ме. 450. Ајде, 400. 450. Може, може. 1000 лајкови, отварам диско јас. Еј! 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 Со оваа песна. Со конекција. Тука ни цркна нашето камерче. Што да правиме, ете ни се испразни камерчето, така да морам вака да го одјавам денешното видео. Пишете во коментар дали сте виделе појака кола. Јас искрено во градов немам видено појака кола. Ако не ви се свиѓа, што да ви кажам, купете си поубава, али нема да најдете. Така да оставете лајк, шер, субскрајб. Субскрајб најбитно од се, затоа што следи контент каде што добивате награда ако сте ми ставиле субскрајб и ве сретнам негде во град. И идеме јако, 2026-та, најјака година. Тоа е тоа. Бидете ми поздравени, лајк, шер, субскрајб уште еднаш и се гледаме наредна недела со ново видео. Пос.